Пари снемуваат и на Мицкоски му се брза за нови избори, констатираа од СДСМ низ пресконференција. Откако со месеци тврдеше дека нема да има превремени избори, вчера го слушнавме дека не само што ќе има вонредни избори, туку ќе бидат многу скоро. Сака да распише избори за да ја скрие состојбата реална, а тоа е дека имаме испразнет буџет, дека имаме испразнета државна каса, која што се разбира испразнија преку грабежи на тендерите. Но и неисполнетите ветувања, и у кои што се разбира оние што најмногу ги погаѓаат граѓаните, се тоа што расте сиромаштијата и што всушност во нашата држава имаме катастрофална економска состојба. ВМРО-ДПМНЕ денес повторно ја продолжува темата за последиците од уставните измени на кои од СДСМ инсистираат. За партијата, нивното евентуално усвојување значи отварање на Пандорината кутија. Со уставните измени се отвора Пандорината кутија, а тоа им одговара само на Бугарија и на Филипче. Капитулантскиот договор, кој го потпиша власта на СДС, кој е лош за Македонија, а добар за Бугарија, е доказ за подчинетата дипломатија која ја водеа неуспешните и корумпирани политичари од минатата власт на СДС и ДУИ. Првиот чекор се уставните измени, а потоа би следеле национални и идентитетски отстапки, редефинирање на историјата и негирање на јазикот. Сето ова за Филипче е прифатливо без доза на размислување. Поради своите криминали, потпишуваа погубни државни договори, само за да останат ден повеќе на власт.